Во ова издание имаме неколку прашања за вас. Го имаме Игор Јадровски, член на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, а во претходниот мандат беше и председател на комисијата. Така да со право можам да кажам дека пред нас имаме соговорник кој ги има одговорите на прашањата што ние ги собравме и што се од интерес на ова интервју и на порталот Раци МК. Ви благодарам што ја прифативте поканата и што имаме прилика да поразговараме со вас. Добар ден на вас, ви благодарам исто така за поканата. Сегаш ми е драго кога медиумите изразуваат интерес за прашања кои што се однесуваат за принцип на еднаквост и недискриминација. Да. Тргнав од извештаите на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација и, например, во извештајот за 2024 година се вели дека најголем број претставки се поднесени за заштита од дискриминација врз основа на национална или етничка припадност. Па ме интересира зошто овој тип на дискриминација е највисоко во 2024 година. Нека не биде само 2024, но еве се дали во толку години наназад се зборува, се прават кампањи, се внимава, се работи на тоа, барем од овој тип на дискриминација да има колку што е можно помалку, не ја гледаме се уште е високо. Зошто е тоа така? Така, па мислам дека дел од свесноста, да кажеме, или информираноста да се пријава дискриминација токму врз овие основи е баш ова што вие го спомнувате. Можеби најмногу во делот на некаква превенција и едукација е направено за дискриминација по етничка основа, која што е можеби најпрепознаена кај нас. Кога ќе ги ставиме овие пријави во однос на мислењата кои што сме ги донеле, помал е процентот на утврдени мислења во кои што сме утврдили дискриминација врз национална и етничка основа, 17%, меѓутоа се уште тоа е, да кажеме, првата по број основа на мислење каде што сме утврдиле дискриминација. Ова најдобро мислам дека говори за потребата еден сеопфатен системски пристап. Прашањето за превенција и заштита од дискриминација, особено за етничка и национална дискриминација, во нашиот контекст значи сеопфатна работа. Не значи работа само на една институција која што би требало да постапува по предметите или да кажеме да прави превенција, туку на вистина еден системски пристап кон ова прашање. Доста интересно е да кажеме, барем од она кое што јас го имам како перцепција, дека кога се говори за етничка и национална дискриминација, нечесто се мисли на најголемите етнички заедници во државата, односно македонската и албанската заедница, меѓутоа кога ќе ги видите нашите мислења од отворена дискриминација, ќе видите дека има, јас се викам, и невидлива дискриминација можеби за пошироката јавност, дискриминација врз други етнички заедници, како што е, например, не знам, ромската етничка заедница. Имаме доста мислења кои што утврдуваме разни видови на системска дискриминација. Ќе видите сегрегација во училиштата, например, зашто имаме пресуда пред Европскиот суд за човекови права Елмазо и други, или пак скоро пред неколку недели имавме мислење за пристап до домување, односно повеќе општини во кои што утврдивме дискриминација во пристапот до домување сватен во поширока смисла. Повторно кон ромската заедница. Повторно кон ромската заедница, нешто слично имаме во други општини за турската заедница, значи станува збор за дискриминација кон повеќе етнички заедници и доброто е што оваа дискриминација е препознаена од страна на граѓаните и се пријавува. Меѓутоа, повторно ќе кажам, за справување треба посеопфатен и посистемски пристап. Да, секако е, кога доаѓа тоа од вас како препорака, секако дека е сигурно е така, но може би ќе звучи безсмислено прашањето, но треба ли да бидеме загрижени заради овој тип на дискриминација? Дали гледаме некој тренд кој не паѓа, кој расте, кој е загрижувачки? Генерално трендовите на дискриминација и тоа покажуваат и низа истражување, веќе го спомнам барометарот за еднакви можности, тоа е едно истражување голямо кое што мери дискриминација по перцепција, се прави по европска методологија, која што кај нас е присутна 2009, чинам, нема држата за збор, мери дискриминација по 7 основи. И вие ќе видите дека во 2023 година овој барометар кажува дека во 5 од 7 одмерените основи имаме зголемување на тренд на дискриминација. Значи, од една страна треба да загрижува, дефинитивно, меѓутоа од друга страна препознаеноста, пријавувањето, исправувањето треба да охрабрува, затоа што ние не можеме да го надминеме тој проблем ако не се пријавува тој проблем и ако не признаеме прво дека имаме проблем, а натаму да продолжиме кон решавање на проблемот. Затоа секако прво треба да имаме стручна, независна, самостојна комисија,
ќе се дрзнам да кажам дека во моментов мислам дека имаме. Меѓутоа понатаму и сите останати институции до кои што ние ги упатуваме препораките за надминување на ваквиот проблем и пред се за превенирање на овие проблеми во иднина, да бидат кооперативни и заедно да работиме на отстранување на овие проблеми. Да, добро, ќе заклучиме дека треба да, ако може така да се каже, рака под рака и превенцијата и да се охрабрува пријавувањето Дефинитивно. и дека можеби не можеме да очекуваме да се пресече таа дискриминација, но ако се следи на ваков начин, може да се држи, да речем така, под некоја контрола. Се слагам, да, апсолутно. Добро. Интересно е од извештаите, пак ќе се навратам на нив, кои ќе се споредат податоците на годишните извештаи 23 и 24 година. Во 24 година дошле на прво место овие пријави за дискриминација од национална или етничка припадност, а во 23-та на врвот биле представките од сферата на јавното информирање на медиумите. Ова посебно ме заинтригира, бидејќи нели доаѓам од медиумите и ме интересира како ние медиумите, не конкретно Рацин, но како медиумите воопшто учествуваат во правењето на дискриминација кон граѓаните. Да, од формирањето на комисијата и правењето на годишните извештаи, две сфери предничат и секогаш се на првите две позиции. Тоа се работата и работните односи како сфера и јавното информирање и медиумите. Веднаш на старт морам да кажам дека кога почнавме ние со работа, тогашната легислатива која што ги регулираше медиумите не ги гледаше оние нетрадиционални медиуми како што се вебсајтовите или социјалните мрежи како медиуми. Сега знаеме нели имаше некакви измени на законот за медиуми каде што дел од вебсајтовите влегува во законска регулација, меѓутоа нашата идеја беше да гледаме малку пошироко на ова поле, затоа што многу поретко, не велам дека нема, ќе дадам и конкретни примери за тоа, вознемирувањето доаѓа или дискриминацијата на традиционалните медиуми. Генерално се одвива тоа на социјалните мрежи и на вебсајтовите. Како вид на дискриминација, тоа е вознемирување. Вознемирувањето согласно Закон за спречување и заштита од дискриминација е дефинирано како ставање во понеполна застрашувачка положба на лице или група лица заради одредена нивна заштитна карактеристика. Тоа е да кажеме еден вид на говорна омраза. Советот на Европа вика дека треба да имаме два типа на заштита од говорна омраза, кривична регулирање во кривична правна постапка, каде што имаме доволно сериозен интензивен говор на омраза кој што може да подлежи на ваков вид на постапка и каде што тој говор на омраза нема да биде по интензитет толку силен, нема да биде толку сериозен, треба да имаме вон кривична. Значи некаква регулација, кај нас тоа е оставено во посебниот закон за спречување и заштита од дискриминација, го викаме вознемирување. Најчесто доаѓаат на социјалните мрежи, меѓутоа реков дека и се јавуваат на традиционалните медиуми. Доста често ќе видите, на пример, во одредени поларизирачки моменти во општеството, како што е, не знам, предизборна кампања или слично, се наоѓаат вознемирувачки говори. Најчесто доаѓаат од функционери или од јавни личности, некогаш е интенциозно да се вознемири, односно да се изврши вознемирување врз соговорникот, или пак да се упати вознемирување кон одредена група на луѓе, некогаш е можеби од невнимание, меѓутоа ние гледаме да ги регистрираме и да постапиме по двата вида на предмети. Некогаш постапуваме по допрен глас, многу често се случува баш на ваков тип на настани да видиме нешто на телевизија и да реагираме, некогаш по поднесени представки. Дали препознавате подобрување во таа ситуација во смисла на тоа, ако расте бројот на представки од граѓани поврзани со вознемирување или дискриминација од медиумите или од социјалните мрежи, дали фидбекот назад ви кажува дека има некакви резултати кои даваат надеж дека тука може нешто да се поправи? Да. Конкретно ќе зборам за традиционалните медиуми, затоа што таму имаме видено, нема го спомнам медиумот, меѓутоа стана збор за национална телевизија, која што имавме утврдено вознемирување, меѓутоа вознемирувачки говор од страна на самите гости, меѓутоа и од телевизијата, затоа што беше овозможен таквиот вознемирувачки говор. Значи воопшто од страна на водителот на дебатната емисија не беа преземени некои чекори да се спречи вознемирувачкиот говор или слично. Препорачавме што треба да биде направено во конкретниот случај и неколку години мислам дека поминаа подоцна на истата таа телевизија имаше гостин кој што исто така почна да шири вознемирувачки говор, меѓутоа тука веќе водителот го пресече и објасни дека говорот кој што го употребува во моментот е вознемирувачки говор и таквиот говор е санкциониран во Законот за спречување и заштита од дискриминација, што за мене беше позитивна промена. Ние утврдивме вознемирување само против гостивот, не против телевизијата, затоа што водителот направи се што е во негова моќ да го спречи тоа.
Многу е различна ситуацијата на нетрадиционалните медиуми. Ширењето на вознемирувачки говор на веб-сајтови, каде што вие можете не секогаш да го најдете регистрантот на веб-сајтот. Иако го има тој регистрант, може да биде некој кој што во моментов не живее во Македонија, или пак да не можете да му најдете неговата адреса, немате против кого да ја водите постапката. И тоа е многу и фрустрирачки на моменти. Слично е со социјалните мрежи, од лажни профили ширење на вознемирувачки говор, или не мора да е лажен профилот, можеби да е вистинското име и презиме на човекот кој што е собственик на профилот, меѓутоа добивањето на неговата адреса за како еден битен момент за водење на постапката од страна на комисијата, некогаш е многу тешко, не можеме да се обратиме до МВР да ни даде адреса, тоа може да го направи електронски криминал само по налог на јавен обвинител. И тука не можеме да зборуваме за некакво подобрување на состојбата, ниту пак мислам искрено дека може во тоа поле нешто да се подобри со самото постапување на комисијата. Сметам дека е потребна подлабока културолошка промена за да дојде до промена на однесувањето на социјалните мрежи. Не сум оптимист дека тоа брзо ќе дојде, имајќи ги предвид не само локалниот геополитички, глобалниот геополитички контекст. Мислам дека социјалните мрежи буквално живеат на говор на омраза и дека ако нема говор на омраза, ќе изгубат поентата од постоење. Да. Дали се уште на високо на листата на пријави за дискриминација се оние по основ на род, пол, сексуална ориентација? Какви се трендовите таму? Родот, родовиот идентитет и сексуалната ориентација се уште се едни од најчесто утврдуваните основи. Чинам дека 24 од 81 мислење од 24 година што беа донесени, ги има еден од овие основи. Дали некогаш одат заедно како повеќе кратна, како интерсекцијска или само по еден од овие основи, ги имаме доста во мислењето кои што се утврдува дискриминација. Тоа значи дека во утврдените мислења се уште се држат прилично високо. Интересно е дека имаме намалување на бројот на претставки во кои што се спомнуваат овие основи како основи за дискриминација. Значи, порано сме имале повеќе претставки врз основа на овие основи, можеби не сме утврдувале толку, меѓутоа граѓаните и граѓанските организации повеќе доставувале вакви претставки. Би сакал да бидам оптимист и да кажам дека намалувањето на бројот на претставките затоа што имаме некаква промена, не сум баш сигурен дека е така, напротив, мислам дека имаме регрес во унапредувањето и заштитата од дискриминација врз основа на овие основи, меѓутоа мислам дека повторно ќе се навратам на целиот овој глобален геополитички контекст, тековни регресивни политики, кога е прашање заштита дискриминација врз овие заштитни карактеристики влијаат граѓаните да се обесхрабрени да поднесуваат претставки, па дури од организациите. Значи, каде што сме имале организации кои што поднесувале редовно, сега не знам, поднесуваат малку поретко, граѓаните речиси да не се охрабруваат како физички лица да поднесат, и мислам дека пак ќе кажам, ваквите регресивни политики и едно пошироко глобално действување на антиродовите движења вродува со тоа ние да имаме помалку претставки. Меѓутоа, од друга страна, тие што се поднесуваат, па се издржани и основани во тие утврдуваме дискриминација. Тоа го покажа статистиката. Пак ќе се навратам на извештаите, речиси секоја година се повторува дека местата каде што најчесто доаѓаат сторената дискриминација се институциите на системот. Како го толкувате ова со оглед на тоа, барем според мене, институциите треба да предничат во однос на тоа да имаат минимум или воопшто да нема дискриминација кај нив? Да, ова е многу добра констатација дека институциите се тие кои треба да гарантираат еднаквост и да унапредуваат еднаквоста, а кај нас ситуацијата малце поинаква. Особено е загрижувачка бројката од последниот годишен извештај која што вели дека 86% од утврдените дискриминатори, или тоа е речиси 9 од 10 утврдени дискриминатори, се државни органи, органи на управа, државни институции, како сакате, значи државниот сектор. И тоа е многу поразително и многу загрижувачки. Повторно ќе кажам дека овдека е највеќе можеби нагласа на таа потреба за меѓуинституционална соработка во справувањето со дискриминацијата, и тука не мислам само на надвор, туку мислам и на едукација, сензибилизирање, работење на свеста на луѓето кои што работат во тие институции, особено оние кои што работат со странки и обезбедуваат сервиси. Од една страна, од друга страна, нешто кое што многу ретко го гледаме кај нас е прифаќањето на некаква одговорност, би рекол тука и политичка одговорност од страна на раководните лица на тие институции.
Не можете вие да имате едно министерство, да кажеме, или една државна институција во која што комисијата утврдила 20 пати дискриминација, да не се запрашате што нешто не е во ред во оваа институција. Тука не мислам само на, не знам, министерот или директорот или кој да е на институцијата, туку мислам и на сите раководни структури под. Ако вие имате утврдена дискриминација против раководител на сектор 3 пати, можеби тој раководител треба да го биде санкциониран. А кај нас тоа не оди баш така и не оди секаде лесно. Имаме особено ригидни државни институции кон кои што упатуваме препораки, не секогаш постапуваат по препораките. И изостанува тоа чувство на одговорност дека ако неколку пати вие видите дека имате некој проблем внатре кај во институцијата, притоа тоа е регистрирано страна друга државна институција. Јас многу често знам да кажам кога ние работиме со државните институции дека ние играме за ист тим. Така. Значи ние сме државни институции и комисијата и оние институции кон кои што утврдуваме дискриминација. Поентата е да се подобри работењето на институциите во насока на разбирање на дискриминацијата, на обезбедување поеднаков пристап за сите граѓани до институциите, меѓутоа и во внатрешните односи како што се во работните односи на луѓето кои што се во институциите, дека и тие подлежат на заштита по овој закон. Добро, која алка недостасува во системот кога велите дека неколку пати, 3 или 4 пати укажувате во една институција на едно исто место од каде што доаѓаат најчесто престапки на кои вие сте реагирали, сепак нема промена. Која е таа алка што недостасува да се постапи согласно вашите препораки? Има неколку алки, значи првата алка е првиот момент е тоа што комисијата дава советодавни мислења. Што значи тоа? Нашите мислења немаат карактеристика на управен или реален акт, не може да задолжи некого нешто да направи. Актот туку едноставно даваме препорака со која што препорачуваме нешто да се направи. Меѓутоа тоа не значи дека ако не постапите по препорака нема натамошна санкција. Така. Потенцијалниот, тоест утврдениот дискриминатор доколку не постапи по препораката на комисијата, не поведуваме барање за покренување на прекршочна постапка против дискриминаторот затоа што не постапил по нашата препорака. Сега не би сакал да префрлам топката на надлежните судови, меѓутоа судовите некогаш ќе поведат постапката, некогаш ќе одлучат дека нема да се поведе постапката, некогаш ќе утврдат прекршок, некогаш нема. Тоа е едната работа, значи додека тоа лице да се соочи со реална санкција и дали воопшто ќе се соочи, не зависи само од комисијата. Вториот момент е, повторно ќе кажам, немањето на некаква не само политичка, туку и општа култура и разбирањето дека препораката од стручно тело, тело кое што работи на одредена проблематика е во насока на подобрување на големата слика. Тоа е исто како што кога ќе дојде здравствениот инспекторат и ќе ни каже како треба да се однесуваме кога има 40 степени надвор, кои услови треба да ги имаме при работа и слично, да не го послушаме. Значи генералното немање на култура. Третата работа е што се уште луѓето не се охрабруваат да одат пред суд и таму да поведат постапки за заштита од дискриминација, затоа што она што ние го препорачуваме и го даваме на ниво на препорака, судот може да го наложи да се направи. И вие кога ќе имате правосилна судска пресуда, не постапувањето по таа пресуда е кривично дело. Значи тука веќе нема многу можност за диспозиција на дискриминаторот дали ќе постапи или не. Значи граѓаните можат и сами да покренат пред судот постапка и да не го очекуваат тоа само од комисијата. Дефинитивно има случаи каде што ние сме утврдувале дискриминација и тоа прилично стратешки случаи ги имало и во јавност. Не постапил дискриминаторот и после тоа граѓаните кои што биле оштетени или пак здруженија на граѓани поднеле тужби од јавен интерес каде што кажале дискриминаторот не постапил по препораките на комисијата, сега бараме судот да пресуди и да утврди дискриминација. Добро, ова ме доведува до прашањето кое произлегува, кое ме тера да ви го поставам, колку е всушност зрело нашето општество кога станува збор за препознавање и за спречување на дискриминација? Мислам дека е само одговарачко прашањето. Ако во Европа па и во регионот телата за еднаквост кои што треба да работат на превенција и на заштита од дискриминација веќе зборуваат, не знам, за алгоритмичка дискриминација, дискриминација во AI системи, значи толку напредно размислуваат за дискриминација, ние се уште сме заглавени на не знам пристапност. Сметаме дека лицата со попреченост ќе решиме нивната дискриминација само рампи ако поставиме, или не знам, зборуваме за сегрегација на роми или за политичка дискриминација на најниско ниво. Мислам дека секој може да ја препознае дискриминацијата, не мора да ја препознае во
специфична појавна форма и да даде законска дефиниција како вид на дискриминација, меѓутоа знае дека е нешто погрешно и знае дека тоа погрешно заради одредена лична карактеристика и тоа е доволно да препознаете дискриминација. Колку нашето општество е спремно да се справи, не сум сигурен дека се уште имаме зрело општество за справување со дискриминацијата, затоа што се уште не се прави ниту политички приоритет, меѓутоа ниту општествен приоритет. Знаете, значи комплетната пасивност на општеството во справување со овој проблем, затоа што пак ќе кажам мултидисциплинарен проблем, не може мултиинституционален, не може една институција да се бави или две со, да кажеме народниот правобранител, покажува дека ние не сме зрели да се справиме со дискриминација. Так. Рековте во претходните одговори дека ромската заедница, припадниците на ромската заедница се посебно таргетирани кога станува збор за дискриминацијата. Вие во последниот период се занимававте со една многу конкретна појава која може да се карактеризира како повеќекратна дискриминација кон жените и девојчињата ромки во пристапот до правда. Да. Може ли да го објасните малце овој случај? Сликата што дојавме, па во принцип кажува дека прво немаме апсолутно никаква застапеност на жените ромки на било кои позиции кои што таргетираат некакви прашања со пристап до правда. Тоа е една работа, немаме во правосуден систем. Институциите се прилично затворени. Не мислам на затвореност на институции само што се некогаш недостапни или непристапни во местата каде што живеат ромките, туку не се сензибилизирани да работат со роми и со жени ромки. Подзаконските акти кои што некако уредуваат дали родова еднаквост, дали права на роми, а треба интерсекцијски да унапредат права на жени ромки, не се меѓу себе согласени, значи државата мора да води многу сметка кога ќе ги носи овие документи и дека генерално барањата за бесплатна правна помош, односно користењето на оваа алатка, некако како и самите жени ромки да се демотивирани да користат бесплатна правна помош и на тој начин да пристапуваат до правда. Ако смеам да заклучам, вие ќе прокоментирате дали сум во право или не. Овој комплексен приод кој вие го предлагате и кој треба да вклучи голем број на институции на системот на државата и фактот дека за ова прашање за сега едноставно и единствено се свесни и го знаат и го препознаваат само Комисијата за спречување и заштита на дискриминација и народниот правобранител, може да се каже дека жените ромки се уште далеку од тоа да ја добијат правдата што ја очекуваат. Па и да и не, да, бидејќи несомнено во постапувањето по случаите за интерсекцијска дискриминација имате само две институции кои што постапуваат и тоа е загрижувачки. Би оставил простор за оптимизам затоа што државата низа години наназад има стратешки документи кои што се однесуваат дали тоа на ромската популација персе, еве националните акцијски планови кои што се за жените ромки, има документи кои што се уште има документи кои што се однесуваат за напредување на родовата еднаквост. Мислам дека само поголема комплементарност на овие документи, подобра насоченост на овие документи може да направи да немаме некаде документи каде што зборуваме за напредување на родовата еднаквост, а да не збориме за жените ромки како посебно радлива група или да кажеме да збориме за подобрување на пристап до правда до 15 категории на граѓани да ги забораваме нив. Само поголема комплементарност на овие документи би довело до подобри мерки кои што ќе подобрат пристапот на правдата до правдата на жените и девојчињата ромки. Добро. Беше интересно веста дека Комисијата за спречување и заштита од дискриминација поднела тужба против владата, односно против Министерството за здравство за дискриминација врз жените земјоделки. Да. Треба ли да биде загрижено Министерството за здравство? Мислам дека Министерството за здравство е информирано за овој правен проблем, затоа што комисијата веќе постапуваше по овој правен проблем. Добро. Би дал мал контекст чисто на гледачите да им биде јасно. За што станува збор? Оваа правна работа, како што кажав, веќе беше адресирана пред комисијата од неколку здруженија на граѓани, кои што поднесоа представка за дискриминација во име на жените земјоделки, кои што се индивидуални земјоделки плаќаат здравствен придонес, а немаат пристап до платено породилно отсуство и платено боледување. Комисијата утврди индиректна продолжена интерсекцијска дискриминација врз основа на пол, род, личен статус и припадност на маргинализирана група, затоа што ради познати фактори ги третираме земјоделките како маргинализирана група, рурални жени се најчесто со ниски примања и слично, голема неплатена работа во домот.
и препорачавме да се смени законот за здравствено осигурување во делот каде што ги набројува здравствените осигуренички кои што може да остварат право на платено породилно отсуство со внесување на жените земјоделки. Министерството не постапи по препораката, значи препораката беше Министерството да направи работна група и да ги иницира промените. Не можеме да му кажеме ги донесе законодавниот дом ги прави тоа, меѓутоа ние свесни за повеќето механизми кои што треба да бидат вклучени во измена на законот, дадовме на општа препорака до собранието да се усвојат ваквите амандмани доколку дојдат на законот со образложение зошто треба да се направи. Министерството не постапи по нашите препораки, имаше група пратеници од Левица чинам кои што подготвија некакви амандмани, се организираше јавна расправа, значи законодавниот дом признава дека тука има некаков проблем чим го разговараме. Имаше општа препорака, меѓутоа заглавија амандманите во собранска процедура, не ви навлегувам околу причините, не ви шпекулирал. Ние како тело за еднаквост не интересира материјална правда. Во ред сме донеле мислење, сме дале препорака, постапката процесно сме ја завршиле. Тука е. Ние требаше да, не знам, покренеме прекршачна против министерот за здравство, што мислам дека исто така беше направено, меѓутоа проблемот не е решен. Нас не интересира материјална правда, особено кога станува збор за особено радлива категорија на жени, и не го гледаме ова како само правен проблем, туку е изјава и став дека ниту една жена, особено од ранлива категорија, нема да биде оставена ако е осигуреничка бесплатено породилно отсуство. Од тука поднесовме тужба до судот, барајки да утврди продолжена интерсекцијска индиректна дискриминација кон жените земјоделки и да му наложи овој пат на министерството, она што го зборев претходно, ние препорачуваме да наложи, да најде решение. Да го смени, да иницира промени на закон. Всушност она што ние го препорачуваме, тој да го наложи. Добро, ја на ова гледам и како ако биде како што треба и како што оптимистички ако гледаме на ова, може да биде и преседан во однос на практично ќе се промени системски и потоа... Дефинитивно мислам дека е веќе преседан затоа што ова е прва тужба од јавен интерес поднесена од тело за еднаквост или омбудсманска институција во историја на земјава. Значи ние покажуваме дека имаме и вакво право и наредните состави на комисијата веќе ќе видат дека може да го повикуваат на оваа пракса дополнително, овдека постапката е бесплатна, значи бесплатна во смисла ослободена од судски трошоци и немате некаква кочница која што вас ќе ви каже слушај ајде да видиме дали ќе го користиме механизмов или не. Од друга страна, Сдруженија на граѓани кои што директно работи со тие жени, тело за еднаквост заедно настапуваат пред суд штитејќи го јавниот интерес на овие жени. Тоа исто многу и силна порака. Пак ќе кажам, проблемот не го гледаме само како правен, туку го гледаме како општествен проблем. Јас мислам оптимист сум во однос на исходот, меѓутоа без разлика како и да заврши оваа постапка, ние веќе имаме направено преседан со тоа што прв пат сме поднеле ваква тужба. Таа работа на сензибилизација веројатно ќе помогне граѓаните да ја препознаваат комисијата за заштита, за спречување и заштита од дискриминација како адреса на која можат да се обратат во било кое време преку електронска пошта или целиот систем како веќе е разработен. Дали вие сметате дека доволно ја препознаваат граѓаните? Мислам дека зголемувањето на квантитативниот број на случаи, секоја година добивањето поголем број на случаи, меѓутоа и поголемото адресирање на стратешки, суштински, системски случаи, помалиот број на случаи кои што ги отфрламе и препраќаме ради ненадлежност, кажуваат дека граѓаните добиваат се повеќе и повеќе информации, представа за тоа што може да побараат пред комисијата, односно како вид на заштита. Ако во првата година од постоењето на комисијата речиси половина од представките кои што дојдоа до комисијата беа отфрлени заради ненадлежност и граѓаните беа препратени до соодветни институции кои што може да ја помогнат, сега тој број е многу помал. Ако претходно граѓаните не знаеа да адресираат или добро да образложат проблем на дискриминација, сега многу подобро го прават тоа. Многу подобро ја сваќаат процедурата пред комисијата, многу повеќе се самите граѓани охрабрени. Ние имаме страшно зголемување на бројот на физички лица кои што сами бараат заштита. Пак ќе се навратам неколку години претходно кога Сдруженијата на граѓани кои што со претходниот закон работеле на дискриминација или генерално работат на дискриминација, тоа беа да кажам најголемиот дел од поднесувачите на представки. Се наоѓаше по некое физичко лице, меѓутоа генерално Сдруженијата на граѓани. Сега е сосем обратна ситуацијата. Се имаме огромен број, големно мнозинство на представки поднесени од индивидуални лица, што мислам дека говори за тоа дека граѓаните ја препознаваат
комисијата како адреса за собрат за случај дискриминација. Наше е да работиме како што треба и да направиме таа адреса да биде постојана за граѓаните за обраќање. Така. Ви благодарам многу на разговорот. Благодарам вам.